Во возбудлив и динамичен меч, фудбалерите на Силек славиа минимално со 1:0 над Академија Пандев. Кратовци го отворија резултатот уште во 10-та минута при која автоголот на Атанасов. Во 75-та минута судијата Мантев досуди крајно сомнителен пенал, по кој голманот Митровиќ стапи на сцена и го одбрани ударот на Дориев.